Машините го движат светот, не стереотипите. Секоја машина има улога, секој човек исто така. Јас имам завршено гимназија, меѓутоа машинството ме привлече во последните години од средното образование, каде што сфатив дека тоа е една навистина интересна наука, каде што има доста опширни насоки, кои што би можеле дел од нив да се поклопат со моите интереси кои што ги имав за иднината. Изборот дојде сосема случајно, започна се како стручна пракса за како дел од моето образование на факултет. Меѓутоа се пронајдов со тоа што имаше навистина интересни работи кои што можам да ги научам, а претходно и како дел од образованието не можеше да се научат. Конкретно, тоа е доста специфична струка, доста специфична индустрија, каде што сите мои желби за знаење тука можам да ги исполнам, така што мислам дека сосема случајно се најдов во оваа индустрија. Најголемиот стереотип веројатно е дека не може да ја извршат задачата на ниво со мажите. Со ваквите стереотипи се докажуваме на едноставен начин со тоа што го имаме веќе знаењето и го имаме искуството и со самото предзнаење веќе докажуваме дека оваа работа не може да се подели на мажи и на жени, туку сите еднакво може да ја извршуваат. Индустријата денеска е многу поотворена за жени, со самиот пример можам да го споделам од мое искуство. Кога започнав бевме околу 15-тина жени, сега сме повеќе од 40 жени во нашата компанија, дури имаме една групација која што се вика Women of Wabtec и поддржуваме нови девојчиња да ни се приклучуваат жени во нашата корпорација. Инженерската кариера би рекла дека е една од оние кариери кои што нудат најмногу можност за напредок. Има толку голем број на полиња каде што би можеле да одберете да се развивате како личност на професионален план, така што има премногу можности за напредок и за развој на личноста. Уште од порано многу ме фасцинираа машините. Јас сакав стручно нешто што стварно ќе ми биде корисно во животот и ќе биде многу подобро и поубаво за мене и за мојата иднина. Се мислев искрено помеѓу гимназија и стручно, али подобро е стручно и затоа одлучив да дојдам на машински. Ме привлече тоа што од мал многу сакав да склопам лего коцки и да цртам некои цртежи за да произведам нешто и кога слушнав за мојата струка што сега ја учам, ме привлече многу и интересно е така. Со практична настава многу е полесно и поразбирливо, зашто во училиште учиме за теоријата и како тоа го направиме, но додека не го искусиме овдека и не го видиме процесот на работа, нема да биде толку јасно како сега што не. Практичната настава е многу интересна, можам доста да се научи од неа. Учиме машини, алати и теоретски може полесно да сватиме и да бидеме подобри во тоа. Својата иднина замислувам со завршен факултет и добар инженер. А сакам да продолжам исто машински факултет и мислам дека ќе имам доста познавање и ќе ми биде лично за мене полесно и подобро. Да бидеме дел од промената. Технологијата не дели, таа обединува. Да ги срушиме стереотипите, да ја изградиме иднината.